Република Македонија својата монетарна самостојност ја бележи од 26 април 1992 година, односно деновиве динарот ги прославува своите 25 години. Во чест на својот прв позначаен јубилеј, вечерва во НЛБ Галерија се отвора изложбата на македонскиот денар и словеничкиот толар. Оваа изложба е под покровителство на Амбасадата на Република Словенија во Македонија, Народна банка на Република Македонија и НЛБ банка. За мене е задоволство што вечерва со уметност одбележуваме значаен општествено-економски процес кој што ја конституираше самостојна Република Македонија. Задоволството, несомнено, е и заради помислата дека оваа пригода поседува потенцијал да биде уште еден импулс за нови и еднакво успешни соработки и помеѓу нашите две пријателски држави. Му кажувам благодарност на нејзиниот куратор, доктор Андреј Шемров, од Народниот музеј на Словенија, затоа што оваа изложба на македонската јавност ја овозможува интегрално да се запознае со уметничкото творештво на тројцата сликари со крајно засебни авторски белези, но кои што ги карактеризира и една значајна феноменолошка пресечна точка – дизајн на и со парични средства. Покрај тоа и изразувам непомала благодарност на НЛБ банка АД Скопје за несебичната подршка при реализацијата на овој уметнички проект во Скопје. Изјемно помемно, кој смо слишали, македонски денар ја обликувала госпоја Билена Унковска. Портрете на словенских толарих из зачетка 90-х па ја нарисал, наредил господ Руди Шпанцер. То е уметничко дело, уметничка креација. Дејство да па гре за законски пар, пове некај веќе. Торе имамо господ и господа, можа и жена, киста сак за својо држава устварила то монетарно креацијо, и то е уникатен пример на свето. Јас не познам такшнега примера на свето, и то е тисто на чеме смо лако поносни, и то даје додатно димензија тей наши словесности. То е пришло пополнома спонтано. Јас сум делал портрете за словенски денар и на гравуре по тих моих ризбах што се па делале во Англија, Бесенсток при Лондоно. И кадар сум шел гор, е Билјана, жена моја, отшла с мано и тако смо се опознали со свим мајсторима у тискарни, у Шампари. Но и потем смо шли на вечерјо, па јас сам знао, ведов сам да се жи у Македонији догајаја одолочене ствари у вези самостојности и сведа монетарнега система. И не реку, Майкл, бод пријазен с моја жена, морда бош па друго лето, па с њој соделовал. И тако се и деси. Кој беше предизвикот со кој што се соочивте, кога ја добивте задачата да бидете дизајнер на македонската парична единица? Имаше многу предизвици за тоа што немав никакво искуство со дизајнирање на банкноти, ама сепак сум специјалист за графика, така да знам како оди со штампањето на графиките и банкнотите се устварени мали графики. И најголем проблем беше изборот на дали ќе бидат личности или некои наши предмети од нашата богата историја, археолошки или некои други. Така да изборот, толку имаме убави работи во Македонија, убава историја, да имаше многу можности, тоа беше најтешко да се изберат најубавите. Вие сте вистински наследник на вашите родители. Ке ни кажете ли малку повеќе за вашата работа? Ја рес е, сум син своих старшов, и нич новега да сум туди сам уметник. Мој дело темели на поп-арту, на некем неопопу, технопопу, но сите се покварен туди с графичним обликованием. И са моја дела тука и представлајо неко, бом реко, потрошничко говорицо и представлајо та свет монетарнега система и подобно. Соработката меѓу НЛБ банка Скопје и Народна банка од секогаш била
добра и се продлабочува и е двострана. И како регулатор од една страна, но од друга страна и како поддржувач на економијата. Би нагласил дека како регулатор исто така се многу отворени во однос на предлозите кои ние ги даваме како банка, како ЕНЛ банка Скопје, и често се случува да со заеднички предлози дојдеме до некој нови ниво банкарското работење воопшто. Кои се вашите впечатоци од вечерашнава изложба? Ова е еден навистина убав настан со интересна символика. Истата ова изложба се одржа минатата година во Народниот музеј на Словенија, каде што тие прославуваат, обележуваат 25 години монетарна независност, а сега истата таа изложба ја имаме овде во Македонија на нашето одбележување на 25 години монетарна самостојност. Вие направивте една одлична компарација со песната на Аба. Ке може ли малку подетално да ни раскажат? Тоа е за денар, вемо да е денар света владар, и шведски рок бенд Аба со имели световно знано успешницо Money Money Makes the World Go Round. Сва да то држи, и денар е тисти ки е света владар. Ампак, ќе погледамо те слики, тоа е македонски денар, потем видимо да е денар туди уметничка креација, и не сум препричен да таа уметничка креација да денарио код плачилнемо средство, код средство менјаве, тисто право жлахтност, вредност, с катеро денар постане неке племенитега, и то видимо в дели законцев Билјане Унковске Шпанцел и Рудија Шпанцла, и скози то се потем туди прелива то пријателство македонско-словенско, ки га лако најдемо в тези жлахтности денарија код такега.